Убеден сум дека со изборот на најдобар млад научник придонесуваме кон поттикнувањето на интересот за младата македонска научна мисла. Креативноста и постигнувањата на нашите млади научници се доказ дека имаме голем потенцијал во сите научни области. Оттука треба да направиме се младите научници да ги заземаат своите места во образованието, во институциите, компаниите, во кои ќе можат најмногу да придонесат со својата научна работа. Би сакала да изразам голема благодарност за ова признание, кое не само што представува лично огромна мотивација за понатамошни истражувања, туку и од големо значење за поттикнување на научната дејност од страна на младите истражувачи во земјава. Во една ваквите прилики за поврзување и вбрежување со македонските истражувачи ширум светот се од особена важност за размена на искуства и потенцијална научна соработка. Би сакала да се заблагодарам на моите ментори, академик професор Лјупчо Коцарев и професор Златко Трајановски, на мојата фамилија за безусловна поддршка и ви благодарам за ова признание.